Лошата исхрана и слабата физичка активност се најважните фактори кои придонесуваат за зголемен број на луѓе со зголемена телесна тежина и дебелина во светот. Ситуацијата во нашата држава сугерира дека тие проблеми се повеќе се присутни и кај популацијата во земјава. Луѓето кои живеат со дебелина се со поголем ризик од други хронични болести, а дебелината исто така фактор на ризик за компликации при COVID-19. Први ризик фактор дебелината ни е кај хипертензија, односно покачениот крвен притисок, кај диабетесот, исто така тоа е шеќерната болест, кај сите кардиоваскуларни болести од типот на зголемен холестерол, заедно од тоа, до сите атеросклеротични промени на крвните садови, а како што знаете, сите промени одат со сите кардиоваскуларни болести. Исто така, дебелината представува ризик фактор кај сите зглобни заболувања на кичмениот столб, потоа кај колената, значи кај сите зглобно заболувања, тие представуваат ризик фактор затоа што зголемената телесна тежина директно влијае врз самиот зглоб и нарушувањата директно што се настанати. Исто така тоа е во корелација и со возраста, кај повозрастните е поголем проблем, но не се исклучуваат и кај децата, затоа што во последно време голем проблем представува обезитет кај деца, па исто така и корелирани болести со соодветните работи. Исто така херниите, потоа болестите што се асоцирани со камчињата, што може исто така да доведат компликации, проширените вени, не ги спомнавме на долните екстремитети. Многу често слушате во последно време актуелен е се уште ковидот. Директно смртноста од ковид зависи со тоа дали пациентот е во некаква обезитна состојба. Во насока на превенција, лекарите со апел граѓаните да конзумираат здрава храна и да имаат повеќе физичка активност. Во смисол да се бира точно одредена храна. Тоа значи да се користат повеќе зеленчук, овошје, да не се користат висококалорични, брзи храни, пржената храна исто така многу смета. Треба да се размислува која храна се јаде, а глените хидрати представуваат просто резерви во организмот. Тоа се јаде кога стварно ни треба некоја брза енергија, додека да се размислува која храна да се јаде почесто, да се јаде здраво, да се јаде повеќе оброци дневно, да се користат напитоци од типот на вода, чајви, супи, некои такви течни храни, да се избегнуваат газираните пијалоци. Би посочила дека алкохолот има доста голема калориска вредност, па треба да се избегнува исто така. И многу важен фактор, би го посочила, движењето. Значи да се намали тоа време што е седечко, односно пред компјутер, во кола, колку почесто да се движиме до работа, пешачење во природа е многу благопријатно. Најмалку кардиолозите посебно препорачуваат 30 минута дневно да имате физичка активност, но на релаксирана физичка активност, затоа што стресната ситуација пак од друга страна представува уште еден ризик фактор за гојазноста. Може би тука би спомнала и генетскиот фактор, голема улога игра, да знаете, во тоа дали некој ќе биде обезитет, само тоа не значи дека треба да одиме по гените, туку сите овие навики што ги подспомнав, исто така и социоекономскиот фактор игра голема улога за да изберете одредена храна, но сепак ако се размислува, точно се знае што може повеќе да се користи во исхраната, се надевам дека многу лесно може овој дел да се регулира. На Светскиот ден на дебелината, 4 март, Институтот за јавно здравје објави дека 800 милиони луѓе ширум светот живеат со дебелина. Се очекува дебелината кај децата да се зголеми за 60% во следната деценија, достигнувајќи 250 милиони до 2030 година.